Μάρι Αχώρια στο Ρίδι Μπάνα. Μάρι Βάμιν Καρικούλου Κουρδουαλόρ, τη τότ να λασάρα σέμνου, του μάνα ο Ιστόρι. Ουντιέ Ιάστηση Ντόμνου Τόμα Φίλα, Νάιμα Κανεσκούτλου Αβουκάτ Πιταέ στη Λόκουρη. Ομ Καρίτου Καριέρα Αλούι, Ιάστη Κανεσκούτ Καβουκάτ Καριλία Πουρά Βάμιν Ιτζουδικά στη Νάιμα Κράλιλι Δελίκτη. Ομ Ακούρι Νούμα Ιάστη Κριάτα, Καβουκάτ Καριλία Άρια Μιντάτα, Μάλιουτζα, Τούτη Πρόσεση Καριλία Πουρά, Δινίντια Τζούδικλου. Domnul Toma Fila ia sti faptul prin au sprinchis de lunar an lunii în au sutii pătrudățun, bituli și ia sti hil a crescut lui avocat Filota Fila. După dada sa originalii ia sti de familie armanească sapungi. Dada sa eli sapungi era cea care lu praxea și care aduna gaileti tuți svățea acasă și ti care tu mua beteni oficială, domnul Toma Fila zbura cu mare emoții. Ti păpânia lui Ata și Toma Fila și Ica și Nicola Sapungi, domnul Toma Fila zbura cu ahoria tinii. Piața, cum să flară familia Fila, crăv, avocatul Fila nu știa tăs ne spună. Mașaduția minti ti, Ianina, știa cea, ți lucra păpânia lui. Doamne Fila, spuneți-ne ceva, mamul tu, ti originea voastră, ti originea păpânilor, para păpânilor a voștă, ți lucra maninti. Pa moite se popoteclo od crăv. Kako se vika i šo praja na krv pojmane. Dedo mi pamteše da kad njegovata familija dojde Janina. I Janina ti je rabote ono što rabote site vlasivo Janine i den denes, ti je se kujunđi so srma, so polu drago kamenje i so plemenito drvo. I takad se dojde ovo bitovo. Pošto je napadna Alipaša Janinski. Tatko mi beše prokomunistički orijentisan prerat. Dobi stipendije od kraljice Natalije. Otide vo Beograd i vo prvi red, pošto mi deki beše visok, 7 cm povisok od mene. Go vidio ja deka se dviži na demonstraciji dole kralj, a dobi stipendije od kraljice Natalije. Kako go vidio, mene beše teško da go vidi to lakav stap i mršav, го избрлио там. Прокомунистички беше. Али не беше комуниста и беше голем македонец. 45-та, кога излезе од логор, па во Виена го лече русите. О, имаше обострана туберкулоза и на репната кос од мавање со клоци од германците што го мавае. Дојде до Белград. И тогаш јавија, мајка ми гледаше кој се живи на Црвени крст, еден дел од Белград. Излегува секој ден кои се преживели од логорот. И тогаш со плави воз, еден вагон, го враќаат Битол. Као прво борец, све живо, главни комуниста, не знам шо он. Никогаш во нашата куќа не рековме дека сме Срби, не додадовме ич. И никогаш во живот. Дори да не се распадна, кога се распадна Југославија, не можев да обстанам во Белград као адвокат, ако немав српско државјанство. До тогаш бев председател адвокатска комора на Србија со македонско државјанство. И на то сум јако поносен. Јер једини човек кој то го направи. Татко ми опет постана, работеше со партизаните од 41-а, признато му е учество од јануар 42-а, а затоа што беше Влав од Македонија. Да беше Србин, ќе му признаја од таму откуда што треба. И беше шеф на обавештена служба од Белград. Тој работеше како обавештаец. Меѓу тоа германците го фатија, тоа е цела прича, филм цел да се направи. И одлежа во Матхаузен една и пол година. Тоа е најгори концентрациони логор. Прва лига, што се вика. Прва категорија, овие кои се беа нашите, углавном, Дахао и друго беа друга категорија. Во Матхаузен беше тој, беа и некои четници, али други, си се имаше она црвено, значи дека е комунист. Али никогаш не беше комунист. Нити било кој од нас не влегове во ни една партија. Дори на жената и забранив, иако бе Црногорка, и сите незини беа Црногорци во партија. Жена реко ти, дока си со мене, таа работа не се пре. Авокат Лутома Фила Шадуција Минти Шити Бана Кафичор. Ной банам Бана Модеста. Цикара Кайрам Авута Фамилија Арманјаска. Дзаци Домнул Фила Шадавдзи. Во тоа време
Вие сте деца, не појма. Идеално облечен маш во Београд. Имаше една бела мајца, со овде као петла, знаеш ова петла што се на копачки. Куси пантоли тегет и овие патики. Тој кој то имаше, тоа беше денес злато, сребро, кадифа да му фрлиш, на него тоа беше главно. Е, татко ми не ми даваш. Исто рече и кој друг. И така бе. И затоа, кога стана та златна младеж, иде едно време, 60 и некоја година, почнаја тие да станват молца. Стари београдски фамилии. Јас по мајка ми, беа стара, иако бе влашка фамилија, али страшно стари. Дуго беа во Београд. Така да има право приступ во таа фамилија, во тој круг. Али така ме научија тие, да јас осекев одвратност. Але, во то време пиевме ракија, некој одавде, татко ми даваше джепарац, јас имав другари. Кога го изделиш на сите, останува по кисела вода или една ракија. И јас гледав, не ми се свиѓа тие, тој однос. Једноставно. Другаче вас питам. Фамилија Фила, јас тика на скута, јас сте авзата фамилии, банјаца пит тути стати пит Балкана, спонесни де си авет свој контакт ку соја власта, ку Сурингија, Лалънја, Вошца, де си върради ја и банјаца за цем Срби, ту Америки, и јус афла да соја власта ди фамилија Фила. Имам во Солун еден брат од тетка, еден е во Београд, јас сум последен Фил. Немам сини, последен Фила. Али по мајчина линија и по таткова линија, овде Макјули ми е родина по таткова линија. Ајде има сега 100 години колку е. И овај... Најпак е... Еден е во Србија, еден во Солун. А ни поц? Ни поцавец? Ту Америки? Тај има у Америци еден. Але... Тој е... Но авец контакти интензиви ашици. Валарзит ашици. Живот чини своје далеко е. Тома Фила, амбилиград ДПСИ, ту прота гимназија Типичор. Лан лунани и наусу тишеца астреј, ДПСИ факултатет и андрепту, дупу дојај, лотрику екзамен лоти авокат, ши лан лунани и наусу тишеца шапти, јера најма тинер до авокат, ту екс Југославија. Тома Фила ја пора најма грали лиши најма компликатели процеси, ше алуја порари јера инспирација и ти муца авокат, кари ку перифанили спунка, вура посибилитати сам вјаца, ди најма канаскутло авокат пита ести локури. Ти кариера, шити лукур лалуј, домнул Фила дзвацика, кафион лукру, ари греутати. Ел ли ја пора шија цеј кариера ту андрепту, маша цеј кариера криминалца. Домне Фила, ту кариера авласта, веца пората, мултика наскути нуми ди сфера, ди политика, ди бизнеслу, а веца пората ши мулца криминалца, јараца авоката Али Јованка Броса, Слободан Милошевич, Аркан, Жарко Лаушевич, Здравко Чолич. Де си потесна спонес ши алти нуми, кари ли ја веца пората ка авокат? Па, бранио сам све и свашто. Основна ствар, основната работа беше кај нас крвни деликти. Значи, јас шо со татко ми, со брат ми, кој беше исто адвокат, брачет, Јорго Вела, тој почина много рано, и со послед, со другите што работеа кај мене, преку 1000 убиства имам брат. Тој, за мене убиство е кога се кафе напи. Добра. Али ми беше досадно. И така почна да бранам и тие авиони, и сите бродски несреки во Југославија, и железнички. А сообраќајки, само кога ме тере. Оно што не сакав да бранам, тоа беа разбойништво и силување. Затоа што имав ја свој поглед во тоа све, и по мене, за силување, еднаш ме праша да имате черку, и да вам неко силуе черку, шта бисте урадили, бисте пријавили? Како не? Како не бисте пријавили? Не? Шта би се рекли ништо? Само би го убија. И тоа излезе под сите вестници. Како можеш тако нешто да кажеш, колега Фила? Па ми смо за правно држава. И јас сам за правно држава. Ја немам черку. Да имам черку. Другаче би била правна држава. Имао едно убиство, тоа е многу важно. Тоа првото што го изгубив. И прво човек ми е стрелян. 12 пати имао смртни казни. Правоснажни да се извршат
11 успе, 12-ти не, не беше 12-ти, први беше. Или така први беше. А ти кари јасти збор Силва Тамара? Па, тој предмет има третман во канцеларијата кој Евангелие. Секој мора да го прочита, приправница. Имав, и на тоа сум најпоќе поносен, преку 70 приправници. На моје име. Со татко ми скоро 120. А ци процес јара? Ово е убиство, четворосток убиство. Уби татко, мајка, син и снаја. За снајата изгуби глава. Тогаш реагираше као нормална особа. Склемато кариера, а власта пъна тора машу на восто клиенто јасти ватамат. Право снажди, 11 успех да ги избери. Најгоре беше Врбанович, кој потепа по Италија и тогаш ме викна, навикае мене авокато дел дијаволо за мен. Сам джаволи адвокат. Затоа што го спаси Врбанович некој. Најтешко е да браниш човек кој не е крив. Затоа што тогаш се нервираш, знаеш дека нешто стои изади, подзади. И обично политика или нешто друго. Најлесно е да брани човек кој е тотално крив. Ода почне да се зезаш, да најдиш некој начин, да место 20 добие 10, место да биде стрелян, да добие 20 години. И тоа е забавно за мен. Јас сум малце из... кој сите изчешени адвокат. Еднаш ме праша како се осеќаш као човек кад си у судници. Ја у судници нисам уопште човек. Јас сум у судници адвокат. Тоа беше одговор на сите новинари кои ме праша. Кој ќе поминам братот од судница, немаш човек тука, професионалец. Имаш челичен поглед и све ќе направиш што е законито да го спасиш. Дали е тоа добро? Не. Дали после одиш да палиш некоја свеќа во црквата? Да. Па ца време за антреп. Воја порацка авокат ши ламинкари, но е растранди, ма ши ламинкари ера криминалца. Къда ца јасти професионал? Однос е професионални однос. Баш ме брига кој кој. Видите овако, то спортски треба да го гледаш. Од една страна е тој криминалец и јас. Од другата страна е цела држава. И полиција, и тужилаштво, обвинителство и суд. Ако јас успеам да ги победам тие четири, грешката е во нив, нека и мене. Мада ипак ќе одам црква да запалам свеќа за секој случај. Што ми велат моите, бидејќи јас сум и кај патриархот јако високо, дека ми велат овие од канцеларија, касно ти текне за црквата, толку си имаш грешки да грехој да требаше порано. Ка авокат мајот за тотна ли аминтац тутја власти процеси, тукарте власта скријатска, а ца ера резултат, а лукурло ја востру, ка удивесец децизи или ди джудис ли ди екс Југославија, мултиорту процеси ли власти ли уфилизец преседани ли и ка спунер ли контрадиктуари, а целоркари мртурисеат ла джудикаре. Спунец ни ци ера, ца ци ера најма импортанта ци ведуцеа нинти ту кариера а власта. Азбука, тој цицар. Постоји книга на Бранислав Нушич, пак на Влав, која се вика Реторик. Ако сакаш да научиш, да не треба кога браниш да креваш раце горе, е не си одбојкаш, него раката се крева до висина на глава. Аргументите се изношат така, што мораш да знаеш. Дека оптимални интелектуалец има концентрација 20 минути. Просечен човек 15. Значи, после износиш аргументи во 15 минути. Испричај некој вид. Нешто го дрми или испушти, нешто да падне. Да го тресне малце, да го извади. Иначе грешиш. Тоа е обука. Основна обука која мора да имаш. Значи, шарм. Обсто образование. Гледаш, се нервираше Шајнович, рецимо, во Хаг. Тој и моите саработници, пишува ја прашања кои да ги поставам на судја. И јас гледав дека судијата се упеца на еден дел. Одма ги оставаш другите. Одма заставлја дали, тука е. Го најде пат. Ето е овај начин на кој успеваш. Со време престанува и таа адвокатура да биде преизвик. Досадно е. Не можеш едно исто, три, кој шлаба трава. И онда се свртив малце
pošto ja bo politika, nikoga se ne bih angažiran kao člen na nekoj partije, odbiv mnogu pati minude da budem ambasador u Makedoniji. Rekao što sakate da begat ljubim od mene u vreme to ko ne biše kako treba. I ova, i da bi je ministar pravde, ni na pamet mi ne. Ali se svrtim kod crkva i na Ivica Dačić da mu pomogu. I sada sam savjetnik na prvi potpredsjedateljna vlada, već je 8-10 godini, nemam pojma. I isto od crkva na patrijarh Irine. Ja sam mu zamjenik od mitropolije Beogradsko-Karlovačka i ja sam predsjedatelj na crkvena opština na grad Beograd. Kar je proces vajara najma greo? Ševka Hođić beše... Ta je... Beše najubava devojka u Savotu. Site beja za neze ništa. I jedina koja ne možeš da rodi. I mažat i sve krvate, rekao je da ako ništa ne bili, kje izbrk. I ta je najjarnata drugarka beše bremena. I ta je prateš i stavioš ovije jastuci, znaš. I koga ovaj reče, osjećam trudove, 100% ću noće da se porodim, ja ubijem. U izvadao deteto, da počekaju še dve nedelje i deteto kje biše živo. Da je osjeti lažni trudovi, nepravi. Znači, ceo slučaj. I osudija tripati na smrt, tatko mi braneš. Ja ga branem v nezini od saučesnik koji ga skloni pištolot i za koga obvinitel smatraš da to je glaven. I najgorema svađa na celo to suđenje biše od obvinitelja ti jas. Še jas ne davam neka je tak. I to je mi veli, ma nije mi tvoj otac problem, ti si mi problem. Hajde nagovori ga da priznam, daću mu najmanju kaznu. Nemam šta da priznam. Oti ako to i priznaješ, ovo ti odeše na srede. Kando vajara najma zori tu karijera vast? Koga je dobio osuđujuća presuda, smatram da ne. Da ne je vore. Dobiv srčanu bolest. Apsolutno, ja imam od presudata na Šajinović Buha. Koga sudija te reče, sve je branila s dokazom da nije, nemamo dokaza da je tako, ali moralo je da bude tako. I 20 godina. Kako? Koji imaš odgovor na to? Da se ubiješ? Sve dokaže reče. Ne rekao, ne je tako. Tup dokazi, sve živo. Obvinitelj veli, što znam ja, da li je taka i da li ne je taka, to moraš da vidi tako. I sudija te veli, ne, tačno je, odbrana dokaže, neka nema me dokazi za to, ali to moraš da vidi tako. Domne Fila, nintjan doj janj, dite dici in šije vasta karti u naturliji autobiografiji, sum titlu Zborlu diconi, tu kar iskrijas tija vasta bana privata, ti origina familijara, ti lukurlu profesional, maš i ti tuta caci svacija tu ex Jugoslavija. Kad je raz zori sam grapsic u nahtari karti, kandoštitska vas obligacije, slutinjisica kodekslu, di etika avokature, skljama kandon grapsias, ti vrlo situacije, lipsiasu a porasu a vigljac a pistusine, a klijencelor a voštaci u avea tu vojka avokat. Ja svo vreme to se zakonav da nema da napišem. Nek je to je ženata moja i Manja Vukotić izdavača me pritisne i računam neko dobro, ajde neka nešto ostane po mene. I zato se vika završen zbor. Znači ja završim svoj karijere, imam što da imam da rečem rekov i uste jednaš Gospode mi, se odrekao honorar, rekao 500 strani, 5 evra. Ne smije poskapo da košta. Inače, da vidim moj autorski honorar. I tako i beš. Zašto to go napravim? Pa rekao, nema smisla. Tatko mi 3 knjigi napiše. Ajde, rekao, ja 7. Doduše, tatko mi beše vo zatvor, vo 3 državi. Ja s njivo jednač. Nivo jedna, ali sakaše da me uvapsa to vije od haka. Ali ne uspe. Тоан је шептидзац, мулту урут са збора, мулту нибун са зборати парентелија восто. Кум ли је протјас туте цали лукри? Шо збора је против татко ми, мајке? Татко ми? Па шта? Па слаје караван пролази. Еден соработик на Шешелј.
postaje glup. Ne razbra najubo što rekao i Šarović se vika, a Šarov, na srpski jazik, Šarov je Đukela. I ovaj, ne napad na nešto ime odmah novinarite. Šta kažete na napad Šarovića? Gospodin rekao, karavan prolazi, a Šarovi laju. Šarov je Đukela, zato je Šarović i Mofalića. E, znači, kada se snajdički odgovoriš. To je beše, napad na tatko mi je beše jedna jednostavna advokatska pakost. Voj je različit prezidentu, a komoro je ti advokat. Spija vlasta inicijativa, sad usi decizi. Un advokat snu plata slukrat za mamulto di patroanjka stažistu. Beše jedna zanimljiva priča. Ja skao dojedov tamo, to beše pred raspad na Jugoslaviji. Znači, stanova predsedatel na Srbija, Jugoslavija, završim ko predsedatel na SRJ. Samo Srbija i Crna Gora. Sve to sve za 4 godine. Otvorim ja da vidim opet site dokumenti koje beja potpišeni sa SFSN, Smrt fašizmu, sloboda narod. Od toga još niko ne pogledali što je ovo. Ja rekao, kako? Možda da držite pripravnici 120 godini po zanimanje pripravnici. I onda napravi advokatski pripravnički legitimacije sa 4 polja. Posle 4. nemaj kaj da ti lupo odpečati. Mora da polagaš i da si odiš. Smešno. Ali me smiješ mi, najpojke mi veše to. Potpis SFSN, Smrt fašizmu, sloboda narodu. Ja s 90. godina je potpišao Toma Filva SFSN. To do 48. piše. Как наскут авокат, ши ти не сите персона ту све ради юристика, ту све ради авокатура, ши ка ом кумари визи, вој ја рац протлу ом кари ахурхит сад рац ши на утас ту канцелари или ди авокатура. Склема ахурхит процес багац компјутери, тоа власта канцелари, цанјац буни релацији ку журналишци. Каци ера контрибуција ди тути ацали на утас ци вој ли багат? Јас видов дека се менува ситуација. Naredim da kao advokatska komora da se kupat kompjuter. Od poslednje momenta da. Ja pojma nemam. Ja sam takozvani tehnički idiot. Ja ništa ne znam. O telefon znam da viknem i da mi odgovaram. Toliko. I poraka koju mi puštaju da znam da odgovaram. To mislim da su ukupno 2 stvari koje znam. Ali ivo kancelarijata, ivo sudot, ivo komorata to mora da biti. Zato što jednostavno dolazi novo doba. Novi vremenja idete. Ne možeš ti da živeš od 20. početak na 20. vek. Sokale. Pa najsmešnije beše na sudenje Vohak. Jedini dvajca koje drže kalemi i parče papira beše predsedatel na Sovjetu Tijas. Svi te drugi imat laptop pred. To je suština. Napred mora da se. Анлигатура Кубана Привата Шибана Декафидзуа, Домнул Тома Фила Дзъсика, Здутящи в Луисит, Каясен Върлигат, Куалуи Буинсот, Шито Сърбии, Шито Македонии, Шацали Релации, Армасира Панатора. А дусита Минти, ка власта лигатура Кусоци, ясти делихе Сърдатоаса, спонесни кака наскут авокат, авец релации ши колаборари кумулца авокат ди регион Лотут, ди Балкан Лотут. Де си Армасит, ту контакту ко цей авокат? Nije imav me ideje, ja si imav ideje. Pred raspad na Jugoslavije, da u svakoj grad ima me svoje filijale, ne moja da vidi Toma Fila, nego zajedno. I da može me, ako neko i dobiva slučaj od tamo, ovaj da mu pomogne. Ili da završi. Sve to beše završeno i onda se raspad na Jugoslaviju. Ja se ostanavo neviđeni kontakt. Drugarski, prijateljski, recimo Stipe Mesić go smatra za ogroman neprijatelj na Srbije. Ja ne se slušam sa onego u mesec, 2 dana. Uopšte ne je neprijatelj. Ali na nekoj vesnici ima odgovara da go napred nekoj neprijatelj ili prijatelj. To je jednostavno iskren čovjek. Komunista, tatko mu beše prvoborac, to je partizanska familija. Zašto bi mislio ja sam? Neka to je antisrbija. Koga ne? Ja su site ti advokati koji bi porano DNDNC imam kontakt. Ali vremen je da se promeni. Ja ne možem da branam u Makedoniju. Niti Makedonci u Srbiji.
probav da se promeni to. Ne zato što sakam da odavde branam. Imam ja rabota koliko sakam. Nego jednostavno mislim da je dobro da održi me kontakti zajedno. Да сиба ом канаскут авокат вој за цецка сунтули псити треи лукри. Ти ни авторитати ши буни релацији ку журналисти. Ка ци јасти аваста експериенца ку журналисти? Медији се јако важни за човек који се бави со било која работа која е интернет криминалистичка, значи со криминал и со меѓународни однос. Многу е важно да ги имаш медиите покрите уз тебе. Секогаш која бранев од овие поголеми случаи, другите никој не го интересува. Јас гледав да со медиите имам добри односи, да им дам информација. Ден денес тврдат во Белград дека Тома Фила е заштитен као медведе. Никој не сме да го чепи од новинари. Не да не смеат што се плашат, нема од ошто да се плашиш од мене, него што ме сака. И кога добиват наредба некој да ме нападне, ќе рече, молим те, да би вам било тешко да чуете, јас сам вас напал колко сам могла, морал, ал не до. Реко све уред. Нема одговора. Значи, мора, то е нешто што е необходно. Јас бев југословенски адвокат, а не на една нахија. Јутуд ва вез дуса, кари цивилизација ва јасти најма брута, најма интересанта? Грчка, Египетска. Сите цивилизации и се оно што гледам, по континуитет. Ова што живе во Египат нема врска со тие. Ова што живе кај нас и тоа прашање кој има везе со тоа. Грција е Грција. Нивната историја е аутентична и тоа мора се гледа. Исто и во Рим. Унадзуа три кута ку домно Тома Фила ти ни си смотритор и рамари експериенца шти мини, капуто и сам вец мултинали лукри, ти портати клуку амини, ти ж гледатели ти ни ту кариера, шити мулти алти лукри. Домнал Тома Филава срманато историја ка протло авокат ди Србији, кариера ангажат ди трибунал Луди Хак. Маца Ануера ќе адиктијал, та зъка ка есто трибунал и астини сериоз. А ва срмана ка наскут ши дупо ацијацијера унди проци ши најма мари алумдатор контра санкција ва Тамаре, а целор кариера джудикац. Нума авокатло и Тома Филава срмана скријатато историја ка авокат кариера ангажат с Лјапура најма грялили ши најма компликатели процеси ти та ести локори.